Пронајдени се околу 7 килограми амфетамин, околу 1 килограм кокаин, околу 22 килограми марихуана, автоматска пушка Калашников, рамки за пиштоли и за автоматска пушка, куршуми различен калибар, списоци од евиденција на лица кои што купувале дрога и кои што должеле за наплата на дрогата, исто така четири возила кои што биле употребувани при продажбата на дрога и, се разбира, пари кои што се добиени од продажбата на оваа дрога. Приведените лица подолго време на улиците на Скопје продавале синтетичка дрога амфетамин, како и други дроги. Имале изнајмено станови во центарот на Скопје, како и во населбата Ѓорче Петров, и дрогата ја продавале по различна цена. За жал, една од приведените е наставничка во основно училиште. Приведените се од Скопје.